Немојте да мислите дека дремка ме фаќа. Уште има 5 часа од 8-те на денешната отворена програма на Студио 1 и има уште многу содржини. Светот е преокупиран со изборите за Американскиот конгрес. Со мене е традиционално човекот кој следи светски настани и јас сакам Дејан Андонич да го прашам што е во овој момент, бидејќи почна гласањето и на исток и сега за малку и на запад од Америка, што во овој момент зашто светот е толку фокусиран на изборот на сенатори и конгресмени? Па кратко, традиционално здодевните односи каде што обично американците немат никаков интерес, многу помал и одзив на гласање од оние претседателските, сега се подигна нивото на интерес, односно над 50% се очекува да излезат на гласање. Причината е следна, да се намали. Овие избори денеска за Трамп се да се биде или не. Дали ќе ја зацврсти својата позиција преку освојување на поголем број на места во представничкиот дом, Конгресот и во Сенатот, или пак ќе се намали неговата поддршка, ќе доминираат демократите, кои пак ќе можат подоцна да го контролираат, да ја контролираат позицијата на американскиот Зошто медиумите јавува дека ова сега нов судир меѓу Трамп и Обама? Бидејќи Обама неочекувано се вклучи во кампањата, предизборната кампања. Неочекувано. Тоа нема ни некакви традиции претходниот претседател да влезе тој што заминал од мандатот. Обама, да подсетам, истера 2 мандата. Зошто сега би се ангажирал повторно да се бори и нешто да прави? Очигледно дека влогот е голем, демократите сакаат да освојат што поголем број на пратенички места у преводи во Сенатот и во представничкиот дом, но и гувернери и локална самоуправа, за да би можеле да активираат некаков вид на нови истраги против Трамп, па дури и да му ја ограничат моќта, па дури и да инициираат негово предвремено повлекување од власта. Прилично претенциозна анализа би било, ама овој пат Русија молчи или американците се гласни дека Русија пак се мешетари? Па имавме информација, барем агенциите, односно има и на веб-сајтот на FBI, официјалниот, каде што ги предупредуваат FBI, значи Федералното истражно биро, тоа е институција која е најповикана за таа работа, да ги предупреди американците да внимаваат од се посериозно и покрупно руско мешање во овие избори. Што тоа значи? Лажни профили, лажни вести, лажни информации, да не наседнуваат бидејќи русите како се мешаат во овие избори. Дејан, зошто одеднаш Микрон бара европски сили за безбедност? Па според онаа изјава, он прво ја реактивира онаа стара идеја на европјаните да имаат европска воена формација, воено крило покрај она на НАТО, бидејќи во НАТО главниот збор го имаат Соединетите американски држави. Макрон вели дека Европа мора да се заштити, да не зависи ниту од американците, ниту од русите, бидејќи еднаква е заканата, иако им се тие западни сојузници, сепак еднаква е заканата за безбедноста на Европа, веројатно инициирана од она повлекување од договорот на Трамп за неширење на нуклеарно оружје, каде што тежиштето на руските нуклеарни сили ќе бидат токму во Европа. Поштовани гледачи, видовте еден кус преглед проследени со кадри од гласањето. Не ги опфативме приказните за дуелот армијата на јенките и мексиканските бегалци, но тоа е приказ за што доправа престои, бидејќи колоната е веќе пред границите на Америка. Секој американски претседател сака да има своја војна. Американските медиуми веќе прогласија дека Трамп ја избра војната на своите граници, односно борбата против мигрантите, односно подигање на тензија дека сепак оваа нивна власт нешто се справува со мигрантите, бидејќи Америка според проценките на Трамп и како треба да биде загрижена од големиот мигрантски бран кој доаѓа од целиот свет, особено од Латинска Америка. Поштовани гледачи, веќе ви реков дека доправа престојат и другите содржини, Сергеј, па ексклузив и така натаму. Крајот на отворената програма завршува со панел дискусија, во која овој пат ќе биде на дневен ред ненадејната и сеопфатна даношна реформа, во која, како што премиерот Заев најави, левичарскиот дел од СДСМ бара на одреден начин пеглање на социјалните разлики, а и не гледам причина зошто богатите толку се вознемири ако се 1%, затоа што ќе им се зголемат дел од даношните стапки. Има можеби спорни елементи околу
определувањето на 15% за дивидендите и се разбира некои други настани, но за тоа во панел дебатата што ќе следи од 21, погледнете го форшпонот на оваа тема и потоа Маја Готви. Повисоки даноци, отпор кај олигарсите, избрзана реформа на владата или почеток на социјален баланс меѓу богатите и сиромашните.